Бомбите и автономијата на обвинителството на Катица Јанева остануваат клучна пречка за подршката од ВМРО-ДПМНЕ за законот за јавно обвинителство. Работните групи меѓу СДСМ, ДУ и ВМРО-ДПМНЕ се договорија и понатаму да преговараат, иако се согласни дека се далеко од договор. Разликите остануваат, клучните разлики се во статусот на специјалното јавно обвинителство и во употребата на аудиоматериалите. Се договоривме да се извршат консултации. Во тој дух договорено да се продолжи со разговорите во обид да се изнајде компромисно решение за усвојување на тој закон на консенсуален начин во собранието. Покачување на платите на обвинителите од сите нивоа, воведување на судска пракса по теркот на судот за човекови права во Страсбур и старите барања за државен јавен обвинител на предлог на опозицијата, соединување на СЈО со основното јавно обвинителство и замрзнување на предметите постари од јуни 2017-та се само дел од барањата кои ВМРО-ДПМНЕ ги испорача до власта во вид на амандмани. Остануваат сериозни разлики во толкувањето на содржината на целиот предлог закон за обвинителство, но исто така беше потврдено дека постои расположение за одржување на понатамошни консултации со цел да вложиме заеднички напори да стигнеме до одреден напредок и можно заедничко решение. Доколку се обезбедат 80 пратенички гласа, законот ќе се стави на гласање во собранието, тврди Министерката за правда, наспроти собранискиот спикер Џафери, кој вели дека тоа ќе се случи после претседателските избори.